Со изложба на оружје, опрема, возила, музички точки, служење на војнички чај и војничко гравче, како и тактичко-технички вежби, денеска се одбележа 75 годишнината од формирањето на НАТО и 4 години од нашето членство во НАТО. На локација кај градскиот стадион во Штип, граѓаните имаа можност одблизу да се запознаат со опремата и оружјето на армијата. На денешниот настан во Штип присуствуваше и министерката за одбрана Славјанка Петрова, која истакна дека со нашето членство во НАТО се гарантира сигурноста во самата држава. Со членството во НАТО, Република Северна Македонија е безбедна и сигурна земја, нашиот глас е слушнат, а нашиот придонос кон уште посилна колективна безбедност е почитуван и ценет. Армијата е во НАТО, но и НАТО стандардите се во армијата. Минуваме низ сеопфатен процес на модернизација и опремување, но не забораваме дека подеднакво важно е инвестицијата во човечкиот капитал. Направивме голем исчекор и за припадниците на армијата и за вработените во одбраната. Нивниот труд и местото во безбедносниот систем е валоризиран и ценет. Денешниот настан е уште една можност граѓаните да бидат поблиску до припадниците на армијата, до оние кои ја гарантираат нивната безбедност. Довербата е цврста и континуирана и тоа е така затоа што секој граѓанин знае дека армијата стои зад нивната сигурност. Денешниот ден беше со цел граѓаните во Штип, но и останати јавни личности, да може одблизу да се запознаат со возилата, опремата на штипската касарна Јане Сандански, а можеа да проследат и техничко-тактички вежби.